Добар ден, дечки, добре дојавте во втората епизода од Слободни фрлања со Никлеман. Тука кажувам колку многу јака ќе биде епизодата, па со Бобан Стајч директно од КК Пелистер не дојде од Битола, ама исклучен бил микрофонот на јавата, јеби га. Или што викаат на шпански, хеби га. Почнува живот со ново име и нова страна. Како што кажавме, Боби Стајч е тука, прва лига мачи КК Пелистер од оваа сезона. Боби, мило ми е што си дел од Слободни фрлања. Благодарам на поканата. Сега стигна од Битола, како да. Е Битола? Супер, супер, ладничко малку, ама се навикнуваме полека. Ти како, како гостин имаш шанса да шутираш прв. Ала. По 10 Слободни фрлања шутираме, кој поведи повеќе, нормално е поведник. Знаеме дека ти си профи, ама ајде да те видиме умал. Боби, многу ме интересира дали пиете кафе секојдневно на Широк Стадион. Па пиеме кафенце, да, ама секојдневно, не, не толку често. Се дешава, се дешава. Кажи ми, дали се разликува она гейм форма од тренинг формата преку оф сезона кога се тренира? Дали е различно кога ќе се почне, кога ќе почнат натпреварите? Се разликува доста. Преку лето се работи повеќе на физичката форма. Сега е повеќе уигрување и малце ни се поремети со коронава, ама мислам дека сме на добар пат, во добра форма. Му стана жешко, дали има трема? Ти си плеймейкер, организатор на играта. Кажи ми според тебе, кој е најкомплетен на таа позиција во Македонија, кај нас, во Европа и во NBA? Па најкомплетен во Македонија, не знам, не би можел да кажам. Не, не би можел ни јас да кажам, не сум јас, не се сметам за најдобар, ама за најкомплетен не би можел да кажам за Македонија. За во Европа... Не знам, може би Калатес со малку подобар шут. А во NBA, моментално Лилард. Боби, играше и за МЗТ за работнички, лани беше во Кожуб, сега си во Пелистер. Кажи ми, каде според тебе најдобро се снајде? Во смисла, која беше твоја најдобра сезона? Со кој клуб? Според тебе? Според мене, да кажам, брейкаут сезона, во Куманово, дефинитивно. Куманово? Да. Поздрав до Куманово. Кажи ми, до сега од тие што си играл, кој ти е омилен соиграч? Дали со кого си имал најдобра соработка на теренот? Она што викаат американците, хемистри, тим хемистри. Па има неколку, има неколку. Има неколку. Да поздравам кумот, Педжа Пајч. Уште еден караджовски дефинитивно. И од оваа година, Час Вилијан. Ке го викнеме и кумото емисија. Недела попладне седиш дома гледаш телевизија. Има на спорт клуб Евролига, има на арена NBA. Што би гледал поправо? Евролига, дефинитивно Евролига. Кова е кошарката, кова. Рацу. Ја проновија емисија од пакет. Боби, дали би заменал во странство моментално доколку би имал некоја добра порода? Па со оглед на тоа што чекаме принова, уште два и пол месеца очекувам да ми се роди ќерка. Во моментов мислам нека не, понатака може, може. Тоа сакав да те прашам, неодамна се ожени, чекати и принова. Како се снаоѓаш сега во ова ново секојдневие за тебе? Па необично е, малку е необично, поразлично од останатиот период од живото, да кажам. Ама мислам дека добро се снаоѓам, мислам дека ќе бидеме со супругата многу добри родители. За семејството беше ова. Става, одма. Помна дека чекате ќерчичка, дали ќе мора и она да игра кошарка како тата?
Не, никако се никако. Никако, ќе си одбере оно што сака. Ако е синче, може да ќе мора, ако е девојче... Втората, не. Втората. Не, здравје. Така, пичка за не пробаш. Боби, јас те знам како многу упорен, истраен човек што се борал за тоа што го има моментално. Што би им препорачал ти на младите кошаркари кои може би не добиваат во моментот шанса, кои може би не се согледани од тренерот? Што би им препорачал, дали како да продолжат понатаму? Па би им препорачал да веруваат во себе и да работат многу. Сам јас сум бил во ситуација кај што сум бил и ден денес. Тргнат на страна, може и некои луѓе и уште не веруваат во мене, ама јас знам кој сум, знам што сум и би го препорачал тоа и на младите играчи, да веруваат во себе, да тренираат многу, значи многу треба да се тренира и успехот е неизбежен. Мута, треба ли да се направа мута? Велоците така најлесно се проаѓа тука. Мене ме пука брука. Дали сте знаеле дека Рик Бери ги изведува слободните фрлања на женски начин, односно вака. И во тоа бил успешен со 89%. Дечки, Боби 10-6, имам добра шанса да го стигнам и да го победам. Баскет тука играме, брат, ама не толку често. Сепак и јас сум женат човек, мора да на прво место фамилијата, знаеш како е. Леле, како ми тргна? Не, моментално сум фриленсер. Ај, снимам слободни бацања. И сум многу добар. I can't miss. Не, ја обично сум 8 или 9 од 10. И реално. Ама стварно не можам да промашам. Сними го Боби и види што има да каже. Сакам реванш, брзо време. Брзо време. 6-6. За победа. Ајде. Го победи Боби. Стај. Чекај, имам уште едно. А, добро. Чекај. 9-7. Со кусур. Број 8. Коби. Благодарина. Дечки, 8-6 го победив Боби. Сега шутирам тројка, имам 3 обеди, се надам нека ќе ја погодам. И брат, шо има ти да кажеш? Ништо, многу сум разочаран. Ме победи еден аматер рапер, да кажам. И очекувам реванш у брзо време, у брзо време. Тешки зборовите. А сека сум го тепал на тренинг у Варда. Не е тачно. Е, Боби, за утеха, брат. За утеха имам за тебе тука нешто. Имаме мајчка, слободни фрлања со Никлеман, повели. Фала. За да се сеќаваш на моментот, лапетит од кара, чека да видиме што ни спремиат денес. Ова се, сигурен сум дека ќе се допадне на сопругата. Да. Си има такви периоди, така да, ќе заврши работа. Повели да се јаде. Фала многу. Пиите си пролом водичка, останете со здравје, чувајте се, сакајте се. Нека расте наталитетот. Спортувајте, многу битно. Многу битно, во здраво тело, здрав дух. И гледајте слободни фрлања со Никлеман. Чао. Дадеш ти у битола на мој терен, ќе видиш, а не е тука у мало, кај него. Негов кош.